32.000 denari dodeli lokalnata самоуправа на Центарот за социјална работа. Овие средства ќе бидат искористени за помош на 21 дете кој е регистрирано во Центарот како дете без родител или родителска грижа. До оваа година средства не се дава, се дава материјални потреби, се купува вентијаги или било што за децата. Оваа година решивме да тоа бидат финансиски средства, така да традицијата продолжува во Велес. Ја се надевам дека понатаму ќе можеме што помалку да даваме вакви средства, меѓутоа во секој момент општина Велес е јас како градоначалник и советот секоја година традиционално ќе предложиме да ги доделуваме односно овие средства на децата без родители и на деца без згрижување во семејствата. Од Центарот за социјални работи велат дека општина Велес е една од ретките која одвојува средства за оваа намена. Оттаму, заблагодарувајќи се на дадената помош, велат дека овие средства ќе одат кај оние на кои им е најпотребна. Досегашното искуство беше да се даваат училишен прибор. Сметаме дека проценка наша беше дека најпотребно веќе им се набавени училишните прибори, дека ќе можат со овие средства да го обезбедат за секое дете, згрижувачите или старателите по собствена проценка, она кое што во моментот им е најпотребно и дека ќе стигнат на местото каде што се најочекувани секако. Од Центарот за социјални работи велат дека бројката од 21 дете не е вкупната бројка на регистрирани деца. Таа е доста поголема, бидејќи во оваа донација се вклучени само децата од училишна возраст. Па сето тоа се различни категории. Има подроднинско старателство 28, во згрижувачки семејства 24, сместени во институциите, во СОС Детско село во 11 октомври, се тоа деца без родителска грижа, кои што се со наше решение сместени во соодветна институција. Значи, и по другите категории можат да се најдат каде што се ставаат со привремено старателство. Бројот на ваквите деца во општина Велес варира, велат од Центарот. Од локалната самоуправа пак додаваат дека во зависност од буџетот кој во иднина ќе биде одобрен за програмата за социјални работи, ќе може да се очекува изголемена помош за оваа категорија на деца. Велешани се подготвени да ја дочекаат зимата пред почетокот на грејната сезона. Оние кои имаат намера да се греат на дрва веќе ги набавиле потребните количини. Оние пак кои оваа година ќе се греат на струја, се надеваат дека ќе успеат да го истуркаат месецот со оглед на скромните домашни буџети и високите сметки. Не знаеш што да правиш. Какви се сметките, така ќе биде, што ќе правиме? Величината на сметките нема да каже ништо. Дали ќе платиме, дали нема да платиме. Ако си решил да се грееш, ќе се грееш. Било наш. Тоа е. Ситуацијата е таа. Ништо немаме. Сега за сега ништо. Ни дрво имаме, ни струја. Тоа значи дека е скапа и струјата и дрвата оваа година? И немаме купено, се е скапо, немам ништо купено. И како е вака, ќе се тресеме? На дрва. Каква беше цената на дрвата? Навреме ли се снапи? Навреме, добро беше. Ефтино, добро. Прекупени пензија и така, на рати. Да. Зависи што користиш. Ако користиш за готвење, ќе дое поефтино. Ако користиш плин или накта на струја, ќе дое поскапо. Лански ќе користиме, лани привреме, година нема. Дрва. Ги набавивте ли навреме? Набавивте ли? Набавивме, ама со маки. Зошто? Па нема пари, зошто. Кај? Кај беше цената на дрвата? Молим? Скапо ли беше? Па скапо, 3000 динара не фаќа. 3000 кубик. Пред 5-6 години беше 1500, сега 3000. Дуплирано. А пензија 500. Во Шумското стопанство Бабу навела дека продажбата оваа година оди добро. Оние кои авансно платиле веќе ги подигнале своите дрва. Голема била побарувачката на дрва во изминатиот месец, вели директорот на Велешката подружница. Овој месец има поголема зголемена побарувањето за продажбата на огревното дрво. Тоа што беа со авансното плаќање со 10 и 20%, што тие се веќе народот, тоа граѓаните си ги подигнаа тие дрва заклучно до јули, и во овој месец е зголемена, како што кажав, зголемена е побарувањето за огревното дрво. Од Шумското стопанство вела дека располагаат со доволни количини дрва. Заинтересираните граѓани можат да се ги подигнат дрвата уште истиот ден кога ќе ги платат, со оглед на тоа дека складот располага со задоволителни количини на дрвна маса. Цената на огревното дрво е 2453 за дабот и 2372 денари за букат. Ние како јавно предпријатие подружница Бабовна сме доста задоволни од одзивот на граѓаните. Продажбата оди добро, имаме продадено во почетокот на 2013 година околу 8986 метри кубни, каде даб, каде бука.
Поради зголемен интересот на граѓаните за купување на огревно дрво, затоа веќе како новина пред две недели почнавме да работиме и во сабота од 8 до кај 14 часот, значи се врши продажба исто во складот на огревното дрво. Според Нончев, цените кои ги нуди шумското стопанство се значително пониски од оние на приватните складови за дрва. Продавачите на дрва и јаглен во Македонија пак се жалат дека граѓаните купуваат помалку од лани и со огрев се снабдуваат во последен момент пред самата сезона. Еден месец имаат за подготовки членовите на Организацијскиот одбор на годинешните детски рецинови средби. Овој пат од локалната самуправа, како координатори за средбите ги назначија Локалната библиотека Гоце Делчев и Клубот на писатели Коста Солев Рацин. Годинава средбите ги имаат измената програма и термин. Оваа година направивме неколку програмски промени за тоа што ќе се одвиваат детските рецинови средби во петок и во сабота, обично се одвива во четврток и во петок. Направивме некои програмски поместувања, на пример поетскиот караван, традиционалниот поетски караван на кој што одат поетите гости од кој што одат од другите градови, кога ги посетуваат нели општинските основни училишта и средни училишта. Го ставивме во првиот ден. Го продолжуваме на научниот симпозиум кој што станува веќе неколку години поред традиционален научен симпозиум, за кој што оваа година е одговорен доцент доктор Христо Петрески. Годинава се најавени гостувања на неколку именитни професори од државните универзитети, а за прв пат во куќата на Рацинки се изложат и делата, изработени од Гранчарската и ликовната работилница од предходните средби. Бројката на деца учесници која се очекува годинава е околу стотина, но тоа зависи од можноста за нивно сместување кај децата домакини, велат организаторите. Учениците ги сместуваме кај нивни другарчиња, кои што ќе се пријават сепак за примање на деца. И оној број кој што ние можеме да си го дозволиме да како ученици да ги сместиме, најмногу зависи од колку деца ќе ни се пријават од градот. Тука е улогата токму на директорите на училиштата, значи да ги мотивираат самите ученици да земат дечиња, да им кажат која е важноста на тоа да живе оваа манифестација, која е важноста на дружбата, која е важноста на размената на искуства, на информации. Подготовките за 46-те детски рецинови средби започнаа со состанок на Организацијскиот одбор, кој покрај координаторите од библиотеката и клубот на писатели го сочинуваат и директори и представници од основните и средните општински училишта. Денеска се одбележува Светскиот ден за заштита на животните. Преку овој ден се настојува да се подигне свеста на луѓето за односот кон животните. Иако Велешкото здружение Гласот на животните преку посебни активности нема да го одбележи овој ден, сепак тие преку целата година го прават тоа. Луѓето да сватат дека овие денови не постојат само на овој ден животните да се третираат како што треба, туку секојдневно тоа треба да се прави. Светскиот ден за заштита на животните е само мало подсетување дека живееме со суштество со кој треба да живееме во хармонија и не треба да ги повредуваме. И сите тие животни очекуваат од нас хуман пристап, а не да ги повредуваме како што секојдневно тоа го гледаме по улиците на градот. Преку различни начини луѓето можат да им помогнат, барем на оние кучиња и мачки кои секојдневно ги среќаваат на улиците. За нив доволно би било да добијат малку храна и вода. Голем број на кучиња може да се забележат низ велешките улици, но дел од нив се веќе стерилизирани. Денес може да го споделат прво својот оброк со нив, може да вдомат некоја од улица, бидејќи има премногу улични животни кои секојдневно трагаат по дом храна и топлина. Моментално е важно да се знае дека доаѓа се постудени и постудени денови, затоа на овие животни ќе им треба топол дом, па може и во дворче со куќичка за куче или во подрум во гараж да сместат некоја од нив барем додека трае зимата, а потоа ако не сакаат да ги задржат, можат повторно да ги пуштат на улиците, каде што ќе имаат поголеми шанси да се снајдат од како ќе се стопли. Здружението Гласот на животните овој цел месец проведува низа на активности за заштита на бездомните животни. Тие во соработка со Здружението Анима Мунди, кон крајот на октомври ќе организираат едукативна трибина за тоа што значи вегетаријанството, а што ваганството.
концертна класична музика изведена од Питрос дуо од Италија, дует помеѓу трубажот Луиджи Санто и пианистката Даниела Джентиле, синоќа настапуваа во ликовниот салон. Станува збор за 22-то издание на Интерфест од Битола, фестивал на класична музика. Битолскиот Интерфест е така направен да секоја година, освен во Битола, манифестацијата се сели од град во град, каде во сите градови учествуваат различни уметници, вели директорот на фестивалот Кирил Рибарски. И веќе неколку години ги опфаќаме неколку градови во внатрешноста. Значи, се што се случува не е само во Битола, но имаме и во Гевгелија, во Велес, веќе по втор пат правиме концерт. Уметниците се заинтересирани и ова прекрасна сала, галеријата е изворена можност, има и уметниците да се представат. Интерфест за италијанските изведувачи е многу интересен фестивал. Вела дека чести задоволство е да се свири во Македонија. Почестени сме со поканата што оваа година сме дел од битолскиот Интерфест, велат изведувачите. За прв пат настапуваме во Велес, а втор пат во Македонија. Минатата година настапивме во Битола. Ние не знаеме многу за Македонија, но македонскиот народ е многу сличен на италијанскиот. Вие сте многу топли, добри и фини луѓе, па затоа кога настапуваме кај вас се чувствуваме доста удобно. Новогодишниот Интерфест Битола учествуваат уметници од 10 држави. Според директорот Рибарски, посетеноста на Интерфест во Битола е на задоволително ниво. Вели дека поради промената на агендата, италијанското дуо, наместо на 4 октомври, синоќа настапија во Велес, што всушност представува и причина што велешката јавност не беше доволно запознаена со случувањата за Интерфест. Концертите се посетени, има Битола, има изворена публика, тоа е и самата публика, еве се сите вечери, секоја вечер доаѓат стална публика, имаме и од музичкото училиште, од факултетите доаѓат публика, секоја вечер ни се салата не е полна. Сношти имавме околу 800. Директорот Рибарски вели дека се додека публиката доаѓа нови концерти на класична музика, тие ќе го организираат овој фестивал. Инако фестивалот започна на 2 октомври, а ќе трае се до 12-ти, така што публиката од различни градови од државата ќе има можност да ужива во класичната музика, изведена од познати уметници од светот.